Добар ден и од мене, почитувани. Почитуван премиер Зоран Заев, почитуван вице-премиер Османи, почитуван министер Димковски, почитуван градоначалник Јовановски, почитувани претставници на дипломатскиот кор, почитувани присутни и секако почитувани и ценети инвеститори. Чест и задоволство е денеска да се присуствува на отварање на инвестицијата земјоделско-сточарски комплекс Голдленд, ако пред само една недела го пуштивме во употреба најголемиот проект реализиран од Мерка 3, проектот инвестицијата Подгорка, која повлече 2 милиони и 70 илјади евра европски средства, инвестицијата денеска, која што сме присутни, е најголема, која ќе биде реализирана од Мерка 1, инвестиција во материјални средства на земјоделските стопанства. Вкупната вредност на оваа инвестиција е 4,5 милиони евра. Прифатливите трошоци од ИПАРД програмата беа 2,5 милиони евра, а повратот ќе биде рекордни за оваа мерка, 1,5 милиони евра на крајот на инвестицијата. Инвестицијата Голдленд вклучува целосна изградба на сточарски објект фарма за гоење, односно тов на млади бикови за производство од 1000 грла годишно. Во изминатиов период, како држава покажавме дека имаме институционален капацитет, средствата од ИПАРД 2 програмата да ги користиме и да создаваме модерни капацитети кои можат да ги достигнат европските стандарди. Почитувани, ова е историски момент за Република Северна Македонија, бидејќи за прв пат не враќаме пари и државата нема да плаќа казни за неискористени средства од европските фондови, туку ќе бараме повеќе пари од ЕУ за реализација на што повеќе вакви успешни проекти, кои ќе го развиваат домашниот агросектор. Дека сме на прав пат во она што го работиме, покажуваат и последниве податоци. Во овој момент преку агенцијата се склучени 1441 договор по сите мерки во вредност од 32,2 милиони евра. До овој момент Република Северна Македонија искористи 40% од вкупно расположивите средства од ИПАРД 2 програмата за само 2,5 години. Почитувани земјоделци, ја користам оваа прилика, токму одовде, од Пелагонија, да ве известам дека од денес тече и најавата за нов повик од ИПАРД програмата за мерка 1 инвестиција во материјални средства на земјоделските стопанства. Сите кои сакате да го унапредите, да го модернизирате, на ваков начин да го развивате своето земјоделско стопанство, повелете, припремајте ги документите, бидејќи за месец дена ќе оди и јавниот повик. Ви благодарам, а на инвеститорите ајрлија и со среќа да е.